Во ова видео ќе слушнете зборови како клит, клиторис, пичка, кур и слично. Ако не сте сексуално активни или ако сте деца, ве молам, слушајте го ова видео. Здраво, дами. Како сте? Дали сте ми добри? Дали сте среќни? Дали сте задоволени? Во денешно видео ќе разговараме за тоа како едно момче, едно детиште, ќе ги добие првите знаци како од детиште ќе еволуира во маж. Сега нема да разговарам демек тука као демек ќе ти порасне тебе влакна, ќе можеш ти да удриш по масата или ќе земаш плата или што ти ја знам, ту ќе разговараме само за како ти интимно се понашаш со твојата женска, твојата швалерка, што и да имаш. Да не должам многу, туку од старт одма да се зафатиме за што тебе те прави маж, а што тебе те прави дете. Како број 1 знак што те прави тебе дете, а што те прави маж. Значи до старт го земаме секс на прв дет. Значи кога си дете, тебе уствари не ти е ни битно да имаш секс, не на прв дет, не на втор дет, туку едноставно си задоволен со тоа што го правиш во моментот. Значи лапањето, драпањето, што и да правиш, те исполни до тој степен што ти не дека не размислуваш на секс, туку акциите што ги превземаш не ни водат натаму. Додека пак сега кога си голем, сакаш едноставно да и го закачиш на некој. Втор знак што тебе те прави маж, а го исфрда детето од тебе, е тоа да тебе повеќе не ти е битен квантитетот него квалитетот. Што значи тоа? Кога си ти дете, нели, почнеш да излегуваш, значи кога почви тебе да ти размислува мозокот за интимни средби, тебе ти е многу битен квантитетот, тоест колку ти женски ќе свртиш. Тие се главните филмови што секој маж ги пројдел дури бил дете. Кога ќе пораснеш во маж, тебе не ти е битен бројката многу, туку ти е самиот квалитет. Многу поверојатно е дека ќе се одлучиш со некоја за втор секс. Вториот секс нормално дека ќе е подобар, веќе ти си имаш еднаш интимно како се вика збор, општено со нели девојката. Повеќе би сакал тоа да се повтори и да се направи подобро, него таа бројка нели да се зголемува, па ти таму да се фалиш пред другарите или како и да. Како знак број 3, што се јавува кај мажите, а го нема кај децата, е тоа да побара повеќе. Речеме стартуваш сега ти со нели твојава игра, шо и да е, дури трае самиот чин, ти како дете, брате, тебе ти е битно само да оклаваш и да го иставаш, само да оклаваш и да го иставаш. Тоа бе битно сега јас туркам, бидејќи си дете, нормално врска немаш и тебе ти е многу страф и срам да не сгрешиш во нешто што претходно не си го пробал. Тука е главниот момент што сакам да го поентирам со оваа подточка. Што значи? Кога си дете, не експериментираш и се плашиш да превземиш акции кои претходно не ти се познат. Оваа подточка не води кон знак број 4, како тоа стануваш од дете во маж, а тоа е лижење на клит. Имам обеќано пред цела публика и пред луѓето што ме знаат дека ќе направам лайв демо кај што ќе кажувам за тоа како вие најлесно како вие најпродуктивно ќе лижите клит или клиторис понашки или лижење пичка. Секој кобилко дете не ни помислил да чепне клит или клиторис, или пичка, а камоли да го стави тоа во уста. Значи, кога си дете, тоа е најгрозното нешто што можеш да го направиш. Еден од најголемите мотивации за самиот секс е нели тој дел што како дете ти изгледа. Како пети знак, дали вие сте маж или дали вие сте детиште, е тоа како и дали вие задоволувате вашата партнерка. Значи, кога сте детиште, тоа не ви е ни на крај памет битно, ни на крај памет дека нешто постои. Кога ќе пораснеш малку, сваќаш дека уствари ти си едно во тој момент со, нели си поврзан и физички и метафизички, и ако сатисфакцијата на вашиот партнер не е задоволителна, и автоматски и вие со тоа немате да имате добар привлечна сила која се јавува подоцна во животов. Нема шанси како дете да нити да ти текни дека такво нешто постои, нити пак како дете ти е гајле тебе дали не е било убаво или не е било убаво.
Си ја бркаш работата, баци, кур не те боли. Сакајте се, и ебете се, и иш да не ви е гајле за ништо, и експериментирајте и немојте да се плашите да станете маж еден ден. Се згасна камерата и не успеавме да излечиме заклучок како заклучок од ова видео, све што досега го слушнавте, кој што стигна до овде нормално. А тоа е, заклучокот е и покрај тоа што вие имате 30, 40, 50, не знам колку години, вие не смете да се лимитирате на тоа, демек јас сум маж и сега, демек мора тука од прв ден све. Напротив, никој од нас не смее да си дозволи, мора се зумирам, да го умри или да го умре и да го умртви детето во нас. Што значи ебал небал, времето на Куро му поминува. Ту-ту-ту.